Сега ние сме наред. Ти завърши. Фу, да чекам да завърши, ке заспи пощела. Айде, какво да ми на чак? Чао! Ей, Веро! Що? Те бараше Боян. Ми изгледаше много луд. Оф, Лер, за сега мори, сонева се разпи. Добро, Ната, ти благодаря, ще ти кажеш. Се гледаме! Пари на Феро и не сака да му ги врати. И той, за да му се отмъзди, му е презеде девойката на Боян. Ти велам дека ќе се случи нещо. Го знам аз Боян, нема да седе така мирен додека не се отмъзди. Кај си бе, Феро? Бояре, те молам остави бе, не можам сега сто тога се разправам. Нема ти кога ќе посакаш. Греков ќе платиш скап. Ај повтори ще еднаш, јас скапо да платам. Прво помисли на себе, колко пари ми должиш? Тие пари ке ти ги вратам, не сум останал должен никум. Добро, само оставим. Нема кога ти сакаш, Перо. Претесна си, Перо, поплатиш. И што друга што придружба? Ајде да сидам сам, се плашиш или? Се плашам, стравувам. Thank you.
Zašto? I ja ne znam što stoji. Daj, ne vredi za par ili za devojka, da zagubam druga. Ajde, kestreljena je na miru, znači, ajde.